Добар ден и добродошли. Данас, јас сам Столе Јовановски и данас на мојот канал Столе Јовановски, кој се исто така зове, ќе хоćем да ви покажем како се ради на Бандикаму, за да можете ви, мои пратилци, да знате како се ставају преку Бандикам снимке на YouTube. Е, па сада да почнеме. Овде, као што гледате, на ово може да се паузира ваше снимање. Но на ово се паузира, сам погрешив. А додека на ово овде се стопира снимање и се завршува со снимање. На ово овде дека можете да видите камеру, овде се слика. Она што го прикажува. Доколку не знаете каде ви се испраќаат сликите или видеата после слики или видеа, каде оде после снимање или сликање, овде ви можете да отворите и да ги пронајдете. Сада ние можеме да отвориме ово. Гледате и сами. Овде имате други опции кои можете ви да ги користите. Можете ви да ги видите. Овде има исто така некои слични опции кои ќе ви бити потребни. Во скоро сви делови ви ќе можете тоа да најдете. Овде можете да видите шта имате во овој фолдеру овде. А, дакле, на ову страницу овде можете да се региструирате, за да можете да правите снимки повелики од 10 минута. Мој максимум е за 10 минута, но ускоро ќе имате и веќе снимки. Овде можете да се региструвате. Овде, овуда, ви можете да знаете дали имате звук на вашу Бандикаму снимка. Да, кај мене е означено за снимање звука. Ви ќе можете овде све да си прегледате. Вебкем. Она преку што многу луѓе да ве гледаат. Овде можете да си означите свој вебкем. Овде позиција вебкема. Превју вебкем. Овде можете да знаете где ќе ви бити ваши вебкем. Лого. Лого е она што мислим да во овој делу снимке се показува. Ја уште не сам га показува, ама ускоро и тоа ќе бити од мои видеа. Овде можете да правите различити ефеката на ваша Бандикам. Mouse effects. Значи, ефектови за мишо. И овде опции кои можете и ви сами да си ги прегледате. Па, луѓе, мислам да сам вам доволно објаснија околу Бандикаму. Можда ќе имате и још вакви видеа, па ќе видиме. Да, када ќе имамо 100 субскрајбера, ми ќе направиме рум тур у мојем стан у којем живим. Сада не ќе вам приказити, но да знаете да ќе некој пут бити и тога. од вас тражим да лајкујте, коментаришите, шерујте мои видеа и најбитно од све, субскрајбујте их. Молим вас, луѓе, ако хочете више видеа од мене и различни специјале за субскрајбери. И до следечег пута. Goodbye.